Компаниите Инокс сервис од Кочани и Наса Ком од Скопје, кои со тендерска постапка се избрани за изведувач и надзор, ги презедоа работните задачи од проектот за реконструкција на ски-лифтовите на Пониква. Според договорените обврски ќе се направи реконструкција на машинските и на електричните делови, односно промена на влечните јажења и котвите, ќе се изврши ремонт на моторите, како и целосна замена на електрониката и на управувачките делови на ски-лифтовите. Проектот минатата година произлезе како приоритетен проект на форумите на заедницата, кои беа организирани од страна на Центарот за развој на Источен планински регион, и реконструкцијата на ски-лифтовите со вкупна вредност од 6 милиони и 600 илјади денари, од кои 400 илјади денари се сопствено учество на општина Кочани, а останатите околу 6 милиони и 200 илјади денари се обезбедени преку Центарот за развој на Источен планински регион. Реконструкцијата е предвидена да се заврши до средината на летото, со што на граѓаните не само од Источниот планински регион, туку и пошироко наредната сезона ќе биде обезбеден еден поквалитетен престој на Пониква, кое всушност е туристичко место од стратешко значење за целиот планински регион. Постојните ски-лифтови на Пониква се застарени. Нивната работа е проследена со чести дефекти што ја оневозможува максималната искористеност на капацитетот на ски патеките. Спортско-рекреативниот центар Пониква е единствен во источниот планински регион што е зацртан во просторниот план на државата како еден од 34-те зимски туристички центри. Поради тоа и неговиот развој има регионална димензија и заслужува посветеност, истакнуваат од општина Кочани. Според договорот, реконструкцијата треба да се изведе во период од 45 дена, а со реализацијата на проектот ќе се подобри туристичката понуда за посетителите на Пониква преку модернизација на постојната инфраструктура. Програмата Регионални форуми во заедницата ја реализира Центарот за развој на Источниот планински регион во соработка со Министерството за локална самоуправа и со Швајцарската агенција за развој и соработка.